Здраво на сите. Сега ќе поминеме кратко низ базичен туторијал на Меракси. Направиме краток преглед што нуди системот. Значи, менито е од левата страна, на почетна страна ги имаме продажбите денес и последни 7 дена. Сите букирања се работат од овој дел, било тоа дали е закуп, кој изгледа вака, или што е слободно, што е зафатено, дали се вили кои ги работиме по ноќ, што не се пакети со фиксни дати, дали се аранжмани кои ги работиме на барање или со друг туроператор кој не работи во Меракси, еднодневни екскурзии, транспорт, продаваме само одредена карта, виза, осигурување и така натаму. Откако ќе го направиме букингот, сите податоци одат во клиенти, од кај што можете да се извлечете сите патници во Excel или да пребарате кој каде патувал, во кој период и слично. Системот генерира автоматски документи со секоја направена резервација, што се договори, излезни фактури, платници, ваучери и слично. И имаме преглед на финансии, како готовински тек, односно каде може да следиме во кој период треба да се направат доплатите и каде ние треба да доплатиме како агенција или туроператор, или преглед на приливите, на каков тип се направени и слично. Понатаму во операции ги имаме сите податоци во однос на листата на соби, како би извлекле во кој термин, во која вила, кои патници ни престојуваат, патните листи, буст листи, доколку сакаме, и одредени други статистики. Тоа е тоа за почеток. Во следното видео ќе почнеме со прикажување на како се одвива процесот на букирање. Фала.